Почитувани, денеска објавуваме нов скандал со работата на министерот Панче Тошковски и Министерството за внатрешни работи. Јавноста уште еднаш ќе се увери дека со Мицковски и Тошковски нема ниту правда, ниту одговорност за блиските до ВМРО ДПМН. Се враќа МВР на голема врата. Обезбедувањето на Христијан Мицковски, полицајецот Ивица Бисовски, кој тепаше друг полицаец пред кафе барот Мош во Скопје, Тошковски го ослободил од одговорност. Сериозниот инцидент се случи во февруари 2024 година, а натепан беше полицаец, инспектор во Ентеше, додека спроведувал акција против дрога. Беше поведена дисциплинска комисија, а лично Тошковски најавуваше и кривични пријави. Се случи сосема спротивното. Тошковски го ослободува Бисовски. Иако комисијата за дисциплинска постапка побарала Бисовски да биде казнет, лично Панче Тошковски го ослободува бодигардот на Мицковски од одговорност. За блиските луѓе на Мицковски се е дозволено, дури и да тепаат полицајци. Одреден припадник на Министерството за внатрешни работи сторил насилство со што ја погазил честа на службите во Министерството, па и честа на Македонија. Вака, почитувани, зборуваше Тошковски на 19 февруари како технички министер, веднаш по инцидентот. Министре Тошковски, вие денеска не само што го погазивте зборот, ја погазивте и честа и угледот на целото Министерство за внатрешни работи, на сите полицајци. Покажавте дека ниту за правдата, ниту за одговорноста, ниту пак за тепаниот полицаец кој изеде ќотек пред кафе барот Мош, воопшто не ви е грижа. Почитувани, го повикуваме Панче Тошковски да излезе пред јавноста и да одговори. Дали оваа срамна одлука е донесена под директен налог на Христијан Мицковски? Која е вистинската причина поради која е ослободен Бисовски? Доколку Тошковски не одговори, СДСМ ќе ги даде одговорите пред јавноста. Ви благодарам.